Неколку специјалитети од Орис вкусија домакините и гостите на дегустацијата во Кочани, што ја организираше Турската агенција за соработка и развој ТИКА. 15 нови сорти се донесени од Тракискиот институт за Орис од Едрене, а во Кочанскиот регион беа експериментално засејани на површините на Земјоделскиот институт и уште на 20 парцели на индивидуалните земјоделци. Оние сорти што ќе се покажат како неуспешни, ќе продолжат да се одгледуваат на оризовите полиња во Македонија. Весене е 26 тон. Сорта или сорти која ќе се одбере од страна на експертите од Министерството, со дозвола на Министерството, ние планираме до година донираме 26 тона семенски материјал кој што ќе се додели на Министерството и ќе се подари тука во Кочани, а во едно и 4 тона ќе донесеме од други 4 врсти кои што ќе работат експертите од Република Македонија. Подршка за воведувањето на турските сорти ориз во Кочанско даде и Македонското министерство за земјоделство. Ние ова што ќе го произведеме треба да ги задоволи стандардите на турскиот пазар, кои што сега со ова производство што ги имаме не се задоволени. И од тие причини имаме проблем со пласман, повторно ќе го напоменам. И доколку и исполниме условите, а не гледам причини тоа да не биде, заради тоа што проектот ќе се развија 2 години, доколку го усвоиме начинот на производство и сортите на ориз, тогаш веќе нам турскиот пазар ние со широм отворени врати. Македонско-турската делегација ги посети и парцелите на Земјоделскиот институт во Кочани, каде беше запозната дека вегетацијата на новите сорти ориз се одвивала без проблеми и тие добро напредуваат. Се очекува жетвата кај нив да започне 15 дена порано во однос на стандардната сорта Сан Андреа, што сега се сее во Кочанско.